Тунис, Египет и Анталија се најатрактивни понуди за одмор оваа сезона. Побарувачката за екзотични дестинации е голема, а туристичките агенции додаваат дека расте интересот кај младите да заминат и да ги посетат. Од друга страна пак велат понуди има и за останатите граѓани кои заминуваат на одмор до соседна Грција или Бугарија со сопствен превоз. Годинава најатрактивна понуда ни е Тунис. Чартер летови имаме за Тунис, Хургада, Анталија, Бодрум, додека автобуски или за сопствен превоз имаме цела Грција, имаме Бугарија, имаме Албанија и Црна Гора секако. Значи, више уште пред Нова година, од ноември месец, почнуваат со рани резервации Штипјани, уплаќаат одмори, најчесто уплаќаат за Турција и Тунис, бидејќи чартер летовите имаат екстра попусти доколку се уплати неколку месеци унапред. Луѓето секако уплаќаат и сега, значи се спремаат више за одмор, топлото време, ги тера самите луѓе да си бараат разгладување, да одат на одмор и, нели, секако уплаќаат. Така, Египет секогаш е позната дестинација, секогаш е побарувана. Оваа година Тунис е на прво место, Египет е на второ, више Анталија на трето место, бидејќи во Египет има што да се види, има многу факултативи. Покрај добрите понуди, агенциите имаат подготвени програми, единствена работа е граѓаните да дојдат и да резервираат одмор, велат тие. Турите најчесто се шест ноќи чартер летовите, додека оние автобуските или со сопствен превоз се минимум седум ноќи. Доколку луѓето сакаат, може да си земат споен термин, тоест два термина и ќе бидат 14 ноќи, а на чартер летовите имаме можност за 9, 11, 13 ноќи без проблем. Во чартер летовите вклучува лет, трансфер, аеродром, хотел, аеродром, all inclusive или ултра all inclusive, зависно од хотелот. И единствено што не е вклучено во цената е од Штип да се отиде до аеродром и назад или од било кој друг град. Ние имаме понуди за сечив џеб, така да не е никаков проблем. За разлика од претходно, сега сѐ почесто и младите бараат понуди во септември и заминуваат на одмор.